Денес утрово во 6 часот и 30 минути на Гостиварската улица Майор Чеде Филиповски, во непосредна близина на Гостиварската болница, се случи сообраќајна несреќа во која учествуваат две патнички возила. Дачија Логан, собственост на општата болница, што ја управувало 54-годишен гостиварец, и Цитруен C3, собственост на такси служба, управувано од 55-годишник од гостивар. Во несреќата, возачот на дачијата здобил телесни повреди, пренесен и е задржан за натамошна обсервација и лекување во гостиварската болница. Болничкото возило било на пат да земе пациенти, кои требало денес да ја примат терапијата во одделението за хемодијализа. Веднаш по сообраќајката по нив е испратено друго возило. На место на незгодата извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата, во која вкупна материјална штета се проценува на 60.000 денари.